транспарентите, кренете им я горе тупаницата, ке отговарате! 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 Која за жал сега ве гледа до тоа згора и се надевам дека една ден ќе ви даде црвен картон, ќе ве прибере горе и ќе видите колку е убаво горе, дали е убаво, дали не е, и јас не знам. Но, вие бевте тие кои сето тоа го издржиравте, за сето тоа се да излезе родителите се криви. Како можевте да напишете такво нешто, да помислите? Значи, од врата на врата, 3 години баравме лек за нашето дете и на крајот излезе дека јас